Во тек се подготовките за шаховскиот турнир Штип Опен 2026, турнир кој стана препознатлив во регионот, а кој веќе привлекува врвни шахисти од целиот свет. Во тек сме на припрема за Штип Опен 26-та и надеваме се, бидејќи дека овој турнир полека, полека станува препознатлив и се повеќе играчи, јаки играчи од соседството доаѓаат, така да, благодарение на помошта што ја добиваме од градоначалникот и Советот на општина Штип, која се надевам и натака ќе продолжи, успеавме стварно да направиме еден квалитетен турнир. Штип Опен 2026 треба да се одржи во период од 20 февруари до 20 март 2026 година, кога градот Потисерот ќе пулсира во знака на овој спорт кој веќе силно буди интерес и кај младите, а пример за тоа е младиот шаховски талент Лукјан Тенев. Ќе се одржи во зависност од календарот на Шаховската федерација на Македонија, некаде меѓу 20 февруари и 20 март. Секретарот на клубот Донче Јорданов се надева дека со Штип Опен, кој веќе стана препознатлив во регионот, ќе се обнови епитетот Штип да биде шаховски град како што било во минатото. Оваа година ќе биде поуспешен и Штип ќе биде препознатлив како град на шахот, како што во минатиот век беше познат со организирањето на велемајсторските турнири во Штип осмоноемвриски. Во следниот период ќе бидат отворени пријавите за сите заинтересирани шахисти од Македонија и од странство кои сакаат да бидат дел од Штип Опен 2026.